Канализационната мрежа во Велес е претворена во депонија за тврди предмети. Во неа се испуштаат отпадоци од лубеници и дини, најлонски кеси лекови. Токму поради ова, вчера скоро половина ден беше затната главната канализациона линија на улицата Благој Ѓорев спроти касарната. Екипа на комуналното Дервен цели 8 часа работеше на отнување на каналот. Поради огромните количини на таложен материјал, јавното предпријатие ангажирало и приватна фирма од Кавадарци. Пристигнало специализирано возило со кое под силен притисок е пробиен затнатиот дел на одводната линија. Изненадувачки беше што се нашите вработени не открија во канализацијата. Поради тоа што канализационната линија беше премногу затната и со цистерната под притисок со која што располагаме не успеавме да исчистиме, бевме принудени да побараме помош од Кавадарци кои располагаат со цистерна под поголем притисок. Накратко беа потребни цели 8 часа за да се исчисти канализационната линија и да таа повторно функционира. Од Дервен апелираат до граѓаните да внимаваат што испуштаат во канализационната мрежа. Објаснуваат дека не смеат да се фрлаат остатоци од кафе, пепел, женски хигиенски производи, партали, влажни марамчиња, лушпи од јајца. Канализационниот систем не е предвиден да во него се фрлат цврст отпад или вискозни материјали, токсични, запалливи материјали. Сметаме дека граѓаните тоа треба да го знаат, меѓутоа секогаш има несовесни граѓани кои не внимаваат на тоа дека сме сите одговорни за правилното функционирање на одводниот систем. Во јавното комунално предпријатие се надеваат дека во иднина нема да се повтори ваков дефект на главната канализациона мрежа. Освен непријатната миризба, отмувањето чини и пари, велат од Дервен. Триесетина компанија од индустриската зона Речани и Башино село се соочуваат со огромни проблеми во своето работење. Дотрејната 110 киловолтна трафостаница не може да ги задоволи потребите на компаниите. Тие честопати останувале без струја и по неколку часа дневно, па морале да го прекинуваат производството, претрпеле огромни штети поради недостигот од електрична енергија. Собствениците на компаниите поднесоа барање до Економскиот совет на Обштината и до ЕВАНА да излезат на терен и да го санираат проблемот. Бараат во најскоро време да се изврши реконструкција на старата и дотраена опрема во трафостаницата. Во спротивно велат штетите ќе бидат уште поголеми. Досега неколку пати се обратиле до ЕВАНА, но без успех. Стопанствениците веруваат дека овој пат ЕВАНА ќе ги слушне нивните барања и дека конечно ќе ја замени старата со нова опрема во трафостаницата и дека ќе им обезбеди редовно снабдување со струја. Со замена на старата опрема ќе се овозможи во овој дел на градот, посебно во индустријската зона Речани 2, да никнат уште 30 на нови компании, во која екзистенција би можеле да најдат повеќе од 300 невработени велешани. Нов проблем на градските улици во кои директно се вклучени кучињата скитници, по зголемената бројност и болестите кои се евидентирани ке дел од нив, сега граѓаните се соочуваат со неконтролирано размножување. Една женка со своите 4 мали секој ден го поминува во строгиот центар на градот, спроти стоковната куќа, помеѓу бараките во дворови. Кученцата останале живи благодарение на продавачите и собствениците на дуќани. Тие секојдневно ги хранат и се грижат за нив. Денеска апелираа до граѓаните, доколку сакаат, можат да вдомат некое од нив. На неконтролираното размножување реагираше Сдруженијето за заштита на животни. Според нив потребна е едукација за да се спречи таквата појава. Граѓаните веќе сами инициативно изразуваат да вдомуваат, да се грижат за доколку има првородени и се разбира дека доколку има веќе, односно кај што има веќе окучени. Меѓутоа, првенствено е важно да сепак влијаеме на делот на вдомување, односно програмата за вдомување, да можеме да ја распространиме во делот од град, бидејќи најдуваме на реална состојба, каде што има готово одбивност спрема малите, односно новородените. Се случуваме со реалност каде што ги наоѓаме полициите надвор од градот исто така. Меѓутоа, за среќа имаме дојаве од хумани, односно љубители на животните, така да можеме правовремено да реагираме. За наредниот период, Сдруженијето планира отворање на пунктови за вдомување на мали кучиња. На тој начин се надеваа дека значително ќе се намали проблемот со бездомни животни по градските улици.
место, пункт каде што ќе бидат донесени повеќе малецки кучеца од поблиските райони и се разбират програмата за хуманов домување, односно за подарување на кученца. Сите акции на љубителите на животни трајно не го решаваат ова прашање. Крај на проблемот ќе има со изградба на прифатилиште. Педесетина нови трактори ќе ги ораат земјоделските површини во општините Велес, Градско и Чашка. Земјоделците ги добија од програмата за рурален развој. Тракторите ги купија со собствени пари, но државата им враќа 50% преку платежната агенција. Уште по поволни услови имаат жените од неразвиените рурални подрачја. Ако тие аплицираат за трактор или друга приклучна механизација, државата им враќа дури 60% од уплатените пари. Овие земјоделци треба да бидат регистрирани да имаат собствена земјоделска површина или истата да ја земат под закуп. 20-тина земјоделци пак аплицирале за приклучна механизација. Па можам да кажам веќе и сите си ги имаат купено. До крајот на овој месец треба таа работа да се среди, односно да се пратат документите во Скопје во платежната агенција со правилно платена фактура и сообраќајна дозвола заверена на нота. Значи, оваа година се стартува комплет со комплетна документација и очекуваме за месец до два да им бидат исплатени пола до 60% пари на нашите апликанти. Во однос на тракторите, интересно е да кажам дека више имаме и појава на набавка на джондери, кои што се вредни околу 20.000 евра, каде што државата пола пари назад им врати, значи околу 10.000 евра. Програмата за развој во голема мера го зголеми земјоделското производство во земјава. Олеснителните околности и субвенциите што државата им ги дава, земјоделците ги вратија на полињата. Не треба човек многу да биде паметен да ги свати овие работи, да види дека на секој земјоделец ќе му се зголеми приходот и ќе му се намали расходот со самото тоа што тој поседува свој трактор, ги обработува своите површини, даваме нонстоп совети за како да земат државно земјиште под закуп, нивните површини се зголемени, така да во иднина, како што гледате, како што реков, самиот тренд е да се набави што е можно повеќе механизација, на тој начин ќе бидат и попрофитабилни. Најголема експанзија на земјоделството има во Велешкото село Иванковци. Таму за две години земјоделците успеале да добијат 50 трактори од програмата за рурален развој. Дел од нив веќе имаат сертификати за органско производство.